По 3 денари дополнително за килограм пченица и зголемување на субвенциите ќе добијат земјоделците во државата. Целта е да се задржат и мотивираат земјоделците, имајќи во предвид дека ова е стратешка култура и државата треба да се грижи за одгледувачите на пченица, истакна премиерот на државата Христијан Мицкоски. И додава дека ако субвенциите досега за хектар изнесува 6000 денари, со дополнителното зголемување тоа ќе изнесува 12.000 денари. Донесовме одлука за зголемување на субвенцијата и доделување на дополнителни 3 денари по килограм за производителите на пченица, имајќи предвид регионалната конкуренција. Ние сакаме да ги задржиме, бидејќи ова ни е стратешка култура и мораме да се грижиме за луѓето кои што се занимаваат со производство на пченица. Истовремено, ќе додадам, тука се и производителите на јачмен. Ако досега субвенцијата за хектар беше околу 6000 денари, на вчерашната седница донесовме одлука да ја зголемиме двојно, односно да биде 12.000 денари, имајќи ја предвид ниската цена на откуп на јачменот од 9 денари по килограм. Државата ќе продолжи и понатаму да ги поддржува сите земјоделци кои придонесуваат за подобрување на условите за живот во Македонија. И ова е интересот на оваа влада, додава Мицкоски. Што продолжуваме да ги поддржуваме сите оние кои што допринесуваат во насока на подобрување на условите за живот во Македонија. Тоа е она кое што е наш интерес и политика на оваа влада. Со ваквата ситуација, од една страна ќе се подобрат условите за работа, а од друга страна ќе имаат можност за поголема мотивација за работа со земјоделие. Со ова подобрување, земјоделците ќе имаат поголема можност за заработувачка, но и поголема можност за механизација.